Отворена е бесплатна телефонска линија 0825 555, на која во текот на работното време може да се пријавуваат неправилности во надлежност на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, соопштија од инспекторатот. Државниот санитарен и здравствен инспекторат врши надзор, особено над спроведување на мерките за појава и спречување на заразните болести во објектите што подлежат под негов надзор, во објектите за производство и промет на храна, надлежности во однос на безбедноста на предметите за општа употреба, и тоа детски играчки, средства за одржување на чистотата, козметички производи, исполнување на условите за вршење на дејност во објекти од надлежност на санитарната и здравствена инспекција, санитарно-хигиенските услови во објектите, просторот, уредите и опремата во кои се врши здравствена дејност и дејности во областа на образованието, културата, социјалната заштита, спортот и рекреацијата, јавниот превоз, угостителството, туризмот, трговијата и другите стопански гранки. Во областа на здравствената заштита, инспекторатот врши надзор особено над остварување на правата од здравствена заштита, остварување на правата од здравствено осигурување, вршење здравствена дејност, почитување на работното време во здравствените установи, водење на евиденциите во областа на здравството, примена на прописите од областа на здравството, правата на пациентите, начинот на постапување со медицинскиот отпад во здравствените установи и примената на одредбите од областа на заштитата од пушењето.